Јавното претпријатие Македонски железници Инфраструктура деновиве во акција за поправка на металните рампи на железничките премини во Кочанско. Вработени од Македонски железници ги поправија рампите кај индустрискиот дел на градот, потоа на преминот кај Монополот, кај старото игралиште, впрочем на најфреквентните места каде што во минатото овие рампи беа искршени и неупотребливи. По набавката на товарни вагони и зајакнување на возниот парк, Македонски железници прави инвестициона активност која не е забележана долги години наназад. И поправката на железничките рампи ќе придонесе во многу за зајакнување на безбедноста на сообраќајот на овие премини. За нивно функционирање во целост ќе се почека уште малку, зашто комплетното завршување на железничките рампи и кај селото Подлог, Соколарци и кај Крупиште ќе се реализира во краток временски рок. Со ваквата акција на Македонски железници, старите дотрајни метални рампи кои на премините стоеја искршени и неупотребливи, наскоро ќе бидат во функција за тоа за што се и наменети.